се работи за еден голем творец. За македонската современа уметност, јас му посакувам, значи, да доживе уште многу творечки години и да направи уште една ваков пресек богат, што е навистина голема пригота за љубителите на ликовната уметност кај нас. Дали дошол преку транспортниот центар, значи патувајќи со воз или доварајќи со авион или со автобус и влегувајќи оваа средина која според нејзиниот аутфит продуцира гигантска грозота, сиромаштија и мизерија, тој патник, значи фиктивен, ќе предпостави дека во оваа средина нема уметничка дејност, нити уметничка сцена. Тоа е една страотна мимикрија, нели? Камелеонска, но во обратен смер. И кога би бил по некоја случајност воведен во македонската културна езотерија од ликовната провиниенција и која ќе открие какви уметници има, какви опуси има, овие што ги наведов, но и други, например, Кондовски или Анастасов и така натака, секако тука ги ставам и тие што ги наведов, и Чемерски, и млади уметници кои се исто така сосема компатибилни и синхрониско делуваат во однос на глобалниот уметнички дискурс. Тогаш на вистина ќе биде скоро шизофрено изненаден од тоа што имаме ние, а како се представуваме. И мислам дека токму поради тоа, значи поради нашето бедно представување, а тоа пред се се должи во чинот на занемарување на ова богатство што го имаме. Значи ние еден од овие класици, вклучително и Чемерски, кој фала Богу е витален и жив и се надевам уште деценији ќе продуцира, значи немаме каде да ги видиме нив, немаме постојани поставки, немаме музеи за тие уметници, како што во Барцелона има музеј на Пикасо, или музеј на Миро, или музеј на Дали, или музеј на Брак во Париз. И таа мизерија и беда на нашата, да речеме, политика, која се влече веќе со децении, децении на тој план, ни овозможува едно мизерно представителство. Но, од друга страна, токму ваквите уметници, како што е Чемерски, кои се интернационални уметници, кои имаат свои париски периоди, кои имаат свои представувања во разни делови од светот, во Америка, во сите битни центри, нели, ја прошируваат идејата за оваа култура, и за оваа земја, и за овој народ, и за оваа традиција. Меѓутоа, нема никаков аутфит, нели, во однос на превземање на некои чекори. Може би ќе биде, пошто гледаме веќе се случуваат некои обиди да се изгради нешто, да се воспостави нешто, но тоа се уште е далеко од она што е вистинска курентна култура која треба да се сапортира. Би сакал да ги видам сите овие уметници, што ги набрав, ги има веројатно десетина во последниве 100 години во македонската ликовна уметност или во историјата на македонската ликовна уметност, кои заслужуваат да имаат свои представувања, перманентни представувања, каде што би можеле, ако е потребно, секој еден патник кога доаѓа во овој град, тоа би било еден конкретен чекор што би можел да се направи за сите овие опуси, за сите овие спиритуални и креативни животи, што така добро вибрираат негде во подземјето, како дијаманти скриени во некакво ковчеже, во некоја пештера. А треба, нели, да се извадат и да блеснат со цел свој сјај, таков сјај, како што го вибрираат, како што го вибрираат, нели, делата на маестро Чемерски, неговото сонце, неговите медитерански ликови разиграни во една баховска, да речеме, во една аркадиска игра, полна со љубов, среќа, енергија, потентност, плодност. И верувам дека доколку се погрижи владетелот за овие богатства, за овие дијаманти на македонската култура, ние ќе имаме и помалце проблеми со идентитетот и со нашето представление
на светско ниво. Во Националната галерија на Македонија оваа година се случија неколку големи изложби, пред се ретроспективи на наши еминентни имиња од современата македонска ликовна сцена. Последната изложба која што се уште трае во нашите два објекта, Даут Пашениот Амам и Чифт Амамот, е изложбата на големиот македонски уметник Григор Чемерски, каде што направите еден пресек на неговото творештво всушност, бидејќи се работи за многу плоден автор, кој што не можеше да се смести комплетно, што и беше предизвик за нас да му ги отстапиме двата објекта како изложбен простор, за да може пошироката публика да го види неговото творештво. Оно што е интересно за него е дека тој со своите бои, слики, цртежи, значи со богат колорит, ја плени воопшто пошироката публика и стручната јавност, и оно што беше интересно за нас како Национална галерија на Македонија, да го прикажеме токму неговото творештво во изминатиот плоден, пак ја напоменам, 50 годишен период. Сето ова ќе го заокружиме со една богата монографија која што треба да излезе по повод завршувањето на изложбата, би кажала, значи кон крајот на месец ноември, и веруваме дека со тоа ќе најавиме уште една, би кажала, ретроспектива. Во овој случај ќе завршиме годината со ретроспективата по повод 150 години од раѓањето на големиот македонски скулптор Димо Тодоровски. Тоа се работи за големи имиња од современата македонска ликовна сцена, кои што не биле доволно застапени во изминатиот период, и сега во оваа институција постои стручен кадар, значи кустоси, советници, виши кустоси, позвања, значи повисоки звања со кои што тие располагаат, и можам да кажам дека за нив навистина представува убав повод да ги подготвуваат овие изложби и да ги презентираме на пошироката јавност, бидејќи сепак една национална галерија на една држава, во случајот нашата институција, и треба и понатаму да работи да ги респектира овие уметници, бидејќи со презентирање на нивното уметничко дело, всушност ние ја покажуваме на публиката сето она национално богатство кое што е непроценливо и со кое што располага нашата почва. Значи, сите тие се инспирирани исклучиво од Република Македонија, значи од нашето поднебје, а се школувале и дел од нив надвор од Македонија. Значи, тоа е еден спој на оно што е попримено од надвор и реализирано на нашата, значи, во Република Македонија. И за нас секогаш ќе биде предизвик, а воедно би сакала да потенцирам дека во рамки на сите овие ретроспективи досега направени во изминатиот, јас веќе би рекла 3-4 годишен период, резултира со издавачка дејност, што подразбира дека се подкрепени со монографски изданија.